И по 3 недели нема ни трага од 52-годишниот Илија Танчев од Бугарија, кој исчезна додека нуркал во водите на Охридското езеро, на длабочина од 89 метри. Ова ја наметнува дилемата колку е безбедно да се нурка на оваа длабочина и дали бугарскиот нуркач се впуштил во крајно ризична авантура. Охридското езеро не е едноставно за нуркање, туку доста специфично, посебно на големи длабочини. Од друга страна, во нуркањето постојат правила и протоколи кои мора да се почитуваат, вели охриѓанецот Горан Балев, кој со децении се занимава со овој екстремен спорт. Рекреативно нуркање е до 40 метри. Значи до 5 бари, 5 атмосфери, таа е некоја граница која што е дадена од сите релевантни фактори како релативно безбедна, мада прашањето колку е безбедна, значи тоа се посебни обуки кај што треба да добиете вие дозвола да нуркате до 40 метра. Сите други длабочини спагаат во доменот на техничко нуркање, кај што бараат посебно знаење, посебна опрема, посебна опременост. Иако езерото е изразито провидно, на големи длабочини над 70 метри, температурата на водата е околу 7 степени, што создава физиолошки проблеми во телото и поинакви хипервентилации. Нуркањето е комплексна наука, потенцира Балев. Тој се сомнева дека телото на нуркачот воопшто ќе биде пронајдено без меѓународна помош и соодветна опрема. Македонија, вели тој, има исклучително подготвени нуркачи, како во клубовите, така и во полицијата и војската, но проблем е опременоста. И да имаме знаење, треба опрема. Не можете вие без адекватна опрема да слезете на таа длабочина, само да слезете е проблем, тек да пребарувате давење ќе изразито тешка и специфична работа. Било какво вака барање со компримиран воздух, со нешто што не е спремно, мислам дека ќе се направи преголем ризик и за екипата што го пребарува. Значи тоа треба да се побара, по мене, треба да се побара помош од надвор. До сега бил направен обид да се лоцира телото со сонар. Од полицијата велат дека се трага по исчезнатиот нуркач.